Долги години во Македонија, кога ќе се спомнеа имињата на Стојанче, Љубе, Љупчо, повеќе ви мирисеше тоа на некоја борбена формација која се спрема во најмала рака, ако не друго, да направи смотра на војниците наредени негде. Денеска мислам дека не треба никој посебно да се загрижува од оваа тројка, од тој аспект. Го нема тој дух од тоа време и со тие непријатели, меѓутоа денеска очигледно имаме нова борба пред нас, имаме нова група на луѓе која треба да се победи и на крајот да се дојде до онаа основна и главна цел која воспоставивме во раните 90-ти години, а тоа е самостојна, независна, но демократска Македонија. Во таа насока само можам да кажам дека во овие 25 години многу често се поставуваше прашањето дека има Македонија потреба за трета опција, за трет блок. И покрај тоа, Македонија остануваше поделена меѓу ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз. Денес, после оваа двогодишна криза, на која сме сведоци во нашата држава, и после онаа се што се случуваше во минатата деценија, слободно можеме да кажеме дека никогаш во Македонија не било посозреано времето од сега за една трета независна опција. И покрај тоа што може да се поставуваат многу знакови на прашања, и покрај тоа што и нашето име сугерира, нели, некаква блискост со некои партии, меѓутоа затоа пак нашата идеологија ќе сугерира блискост со некои други партии, повторно доаѓаме до клучот на прашањето дека третата опција, третиот блок, е повеќе од потребна за оваа тешко и кризно време на нашата Македонија. Затоа, ВМРО за Македонија, коалицијата, ќе направите голема грешка ако ја гледате преку призмата на Социјалдемократскиот сојуз, а уште поголема ако ја гледате преку призмата на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО за Македонија е трета автохтона идеја, затоа и ги повикуваме. Ги повикуваме сите разочарани членови од ВМРО-ДПМНЕ повторно да го пронајдат изворното ВМРО кај нас. Меѓутоа, ние ќе понудиме програма и идеи со кои ќе успееме да задоволиме интереси и мислења на многу луѓе и од центарот, а ќе бидеме отворени и оние за од левицата, ако препознаат вистински и прави идеи во нашата партија. Значи, не гледате нас тројцата овде со сите доблести и мани кои сме ги направиле во минатите 25 години, меѓутоа, немојте да заборавите дека денеска во сите нас тројцата има и едно искуство кое навистина се стекнува само во животниот пат, а мислам дека навистина имаме богато животно искуство. Затоа, сакаме да ги повикаме сите граѓани на Република Македонија. Навистина на овој субјект да погледнат како на еден независен субјект, на еден посебен автохтон субјект кој е препознатлив во Република Македонија, но и оригинален. А ВМРО за Македонија тоа, верувајте, и ќе го докаже во изборната кампања. Да живее Македонија!